Во страшната трагедија која ја потресе Македонија, а и пошироката јавност, 59 лица го загубија животот во пожарот што избувна за време на настапот на групата ДНК во дискотеката Пулс. Меѓу починатите се и членови на групата Андреј, Ѓорги и Сара, која била придружен вокал, како и музичарот Филип Стевановски. Според најновите информации, Андреј го загубил животот спасувајќи што повеќе деца од пламените јазици на огнот. Првично се појавија шпекулации дека е лоциран во болница во Штип, но неговата мајка ги демантираше овие информации. Андреј ја жртвува својата безбедност за да спаси други. Во соопштението од универзитетот, на кој што Сара Пројковска беше професор, се изразува длабока жалост поради нејзиното загинување во трагедијата, при што се истакнува нејзината љубов кон животот и музиката. Социјалните мрежи се полни со емотивни пораки од пријателите и соработниците на Андреј, меѓу кои се и инфлуенсерката Мија Андрија и водителот Миро Кацаров, кои не можеа да ја скријат болката. Мија на својот Инстаграм профил објави фотографија со Андреј, која ја пропрати со зборовите: „Срце планина, си ја отпеа. Траур, ужас и пеколо ден.“